морам да спомнам нешто што ќе се случува во иднина. Тоа е иницијатива во организација на Домот на културата во Кочани, Бели мугри. Иницијативата всушност беше првично на локални уметници и од тоа се тргна да сега да се дојде до некој финален продукт на кој што Сапорт Кочани навистина дава огромна поддршка и сме многу благодарни за тоа. А тоа е што на 26-ти во сабота во Домот на културата во Кочани, Бели мугри, ќе се одржи хуманитарна аукција на уметнички дела, од која што сите собрани средства ќе бидат донирани преку Сапорт Кочани на повредените и засегнатите од оваа трагедија. До денес имавме и пријавување од уметници. Најпрвин требаше да биде само од локални, потоа се прошири од уметници на национално ниво. Навистина имаме и звучни имиња, се собраа над 50-тина дела. Еве уште еден апел, доколку некој уметник кој што е хуман досега не слушнал за ова, да може да ги исконтактира лицата од Домот на културата Бели мугри, да земе дел. Слики или и други уметнички дела се нудат од уметниците? На вечерта на аукцијата ќе бидат лицитирани само физички дела, уметнички дела, меѓутоа може да се најдат повеќе информации на социјалните мрежи на Сапорт Кочани, да се контактираат одговорните од Домот на културата кои што, нели, го организираат ова, тие би ги насочиле повеќе, бидејќи мислам дека на изложба ќе има и ликовни, книжевни творби и така натака.